Во саботата во село Пресека на Осоговските планини избувна пожар во кој изгореа 12 хектари борова шума. По дојавата која ја добиле екипи на територијалната противпожарна единица Кочани веднаш интервенирале со две противпожарни возила и 11 пожарникари. Значи, на 13.10. во 13:30 часот добивме дојава за настанат пожар во село Пресека и во заедничка корелација со шумско стопанство излеговме на терен и затекнавме опожарена шума со даб, бука и бор и пристапивме кон гасење на истиот. За неколку часа го ставивме под контрола, но бидејќи пожарот беше зафатил голема површина, а теренот беше непристапен, продолживме со гасење и наредниот ден, кога го и ликвидиравме. На лице место беше упатена увидна комисија од состав полиција, ДЗС и инспектор за шумски пожари и е направено нивен записник. Првичната проценка е дека има пожарена површина од околу десетина хектари шума од различен вид. Значи, во гасењето учествуваа 11 луѓе и две возила на Причините за пожарот сѐ уште се непознати, но се претпоставува дека предизвикувач на пожарот и овој пат е човечки фактор. Па оттука уште еднаш од територијалната противпожарна единица апелираа до граѓаните да не палат оган на отворено, бидејќи само така ќе се спречи настанувањето на пожар, кој исто така предизвикува и големи штети.